За верниците од исламска вероисповед денеска почнува светиот месец Рамазан. Во наредните 30 дена муслиманските верници ќе постат од изгрејсонце до зајдисонце. Овој месец претставува симбиоза на сето тоа што може да се изрази само преку постот. Големиот празник Рамазан Бајрам, кој според муслиманските верувања е месец на проштевање, истрајност и посветеност кон верата, ќе се слави во духот на споделување на љубов, милосрдие и добрина. Во месецот Рамазан започна објавата на чесниот Куран, објавата на најубавите мисли кои што јасно ги разграничуваат вистината од лагата, доброто од лошото, убавото од грдото. Според исламската религија, постот, кој е еден од исламските столбови, е задолжителен за сите верници за нивно физичко и душевно прочистување. Целта на постот е богобојазливост, која во себе вклучува свест за Аллах и правење добри дела. Верниците мора да се воздржуваат од лоши зборови и дела со цел општо човечко прочистување. Во постот се поштедени болните, бремените жени и работниците кои вршат тешка физичка работа. Рамазан е празник кој секоја година се поместува за 10 дена нанапред. По рамазанскиот пост следува Рамазан Бајрам, кој оваа година паѓа на 28 јули и се чествува три дена. Тогаш целото семејство се собира на празнична трпеза, а се посетуваат роднините и пријателите. Првиот ден од Рамазан Бајрам во Македонија е државен празник.